Спомените на детството се исполнети со радост, среќа, безгрижност. Мајка ми, јас и Струмка. Моментите на игра исполнети со смеја, можам да ги разбудам повторно само со мирисот и единствената арома на круша, што ја има Струмка. Уникатниот вкус на овој безалкохолен пијалок со најдолга традиција во Македонија ја прави Струмка единствена и посебна. Одолив квалитетен и здрав пијалок што притоа освежува. И денес, повторно сакам да градам убави и топли спомени и незаборавни весели мигови, но овој пат заедно со ќерка ми и Струмка. Струмка, круша под круша паѓа. Струмка, традиционално освежување.